Ušteden četvrtok i ušteden epizoda od Žeško Stolića. Moj današnji gostin je Zlatko Jovanovski, poznat kao JZJ. Ostanite vidjeti što otkriva na Žeško Stolića. Moj današnji gostin je Zlatko, dobrodošao na Žeško Stolića. Dobro te najdov. Kako si? Odlično. Ti blagodaram što ja prihvati po kanata vidiš moj gostin. Pa za sovremenje emisije kako tvojata sam tako baš raspoložen. Se smetaš li sebe za kralj na modat? Da normalno, normalno, тоа не е ни знак прашалник, туку тоа е така. Јас сум кралот на модата и кралот на сеткавото и јас сум некој кој што создава, твори, вау, ствари, креации и дизајн. На какво ниво е модата во Македонија и дали ти го трасираш патот кон светската мода да биде и тука популярна? Ја себе си се сметам дека сум некој кој што е необичен, некој кој што прави вау мода и некој кој што прави многу поразлична и модата во нашиот во нашата држава ја третира на многу по друг начин и затоа ја во мојата земја, односно Македонија, немам конкуренција заради тоа што ја модата ја гледам на еден многу по друг начин, на светски начин и се пласирам на места и на земји кај што другите наши дизајнери не се пласираат. Јас се пласирам себе си на светско тржиште и сметам дека таму и ќе стигнам заради тоа што како почнало мислам дека сите врати ми се отвараат заради тоа што нешто што е квалитетно и така се добро тоа познава и се прифатено супер у светот. Дали моментално го живееш твојот детски сон? Да, ја го живеам мојот детски сон и верувал ти или не, ја кога бев мал и кога гледав мода и кога гледав FTV, секогаш сакав да видам некој кој што е поразличен, некој кој што дава интервјуа, некој кој што излага на сцена, некој кој што е вау облечен како на пример Џон Галијано и мислам дека денес успевам у тоа заради тоа што многу напорно работав, се уште работам, се трудим и пред се верувам многу у себе и у тоа што го пласирам како производ. Од каде црпеш инспирација за некоја нова креација? Јоса, има веше. Да, да. Ако кажем, ќе биде дека јас сум само бендизан, ама ја и сум само бендизан, и сум егоцентрик, и сум еготрип што год, но, верувај ми, ја ако ќе се видим, после туширање, голу огледало, јас стварно гледам една совршена, комплетна личност, која што може да ми донесе многу инспирација, и ја ако слушам музика, кој сум сам со пенјуар, и тоа све мене ме инспирира, така да ја не се инспирирам од другото. Нормално дека може би моето секојдневно живење, филмовите што ги гледам и не знам, музиката што ја слушам влијае, ама и така како секоја колекција која дизајнирам мора да сум гол и кога се гледам во огледало, гледам една совршена личност. Сметаш ли дека стана популарен преку ноќ? Не, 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 не си управо. Јас сум станат популарен. 10 години за тоа уназад се макотрпна работа. Фамата дали ја доби преку ноќ? Не, не ја доби фамата преку ноќ заради тоа што ја на ова работам 10 години. 10 години неспијање, 10 години мукотрпна работа, 10 години везење, 10 години оправање со жени кои што знаат и не знаат да шијат, тим кој што може да ти испорача, не може да ти испорача, сезони, клиенти, различни локации, различни квадратури на ателија, многу патување по светот, многу успеси и неуспеси, како да ти кажам, не е ништо тоа преку ноќ, но тоа што ја го пласирам на социјалните мрежи, тоа што медиумите го пласираат за мене, тоа може би звучи како преку но и заради тоа што мене 3 месеци ме нема, ја не ги зборам негативните работи, затоа што сметам дека тие работи никого не го интересираат и после кој ќе има, кој ќе одекне некаков успех, тоа е како вау, преку ноќ беше после 6 месеци или после една година, усори нема врска. После тоа стои многу, многу работа, него таквите неинтересни работи и некои досадни работи не ги пласирам заради тоа што сметам дека се досадни за јавност, да се технички некои работи. Како Карлеуша те одбра баш те? Заради тоа што и 20-та сме кралеви во нашиот свет, заради тоа што и 20-та одлично ја разбираме модата и заради тоа што и 20-те сме лав во хороскоп и сме ексцентрични и уникатни. Се шалим. Карлеуша знае за мене преку Звезде Гранде, односно нашиот такмичар кој што беше тамо. Она ја препозна мојата креација и свати дека е тоа нешто вау светски и различно. За мене тоа беше голем комплимент заради тоа што Карлеуша прво е фалена од сите светски дизајнери и мода, а од друга она и така како модата ја разбира на прав начин и сметам дека заедно се најдовме на една зборуваме еден одличен јазик. Во какви односи си со Марија Груевска? Дали после Звезда Гранда односите не ви се исти како предходно? Не се исти како предходно, тој си управо. Ја и Марија Груевска сме останати само одлични другари и супер пријатели, а више сто работници не сме. Зошто не кеше да ја спомнеш, рече само такмичарот, па затоа те праша. Кој на нашата естрада ти боде очи со стайлингот?
Ја, кој ќе се видим у телевизија, се шалим. Никој, заради тоа што сметам дека нашата естрада е премногу досадна, сметам дека нашата естрада не инвестира во парчиња облека, аксесуари, наочари, торби, кои што ќе водат очи, како ти што кажа. И сметам дека нашата естрада се држи до комфорт, за да она може тоа утре да го облече и кога ќе земе награда, и задутре кога она ќе иде на состанок со некоја банка да биде спонзор. Значи тоа не може да е така. На вас ви треба стайлинг за да имате вие, да бидете вау на сцена, без разлика дали тој ќе го облечете еднаш, два пати или више никогаш, или ќе направите само фотосесија, а вие кои ќе се правите со вашето дете, кои ќе дадете на родителска или кои ќе дадете да ви биде некоја банка спонзор, облечите се нормално и досадно и никако, ама на сцена сметам дека никој не нуди нешто вау, и затоа сметам дека естрадата е таму кај што е моментов за жал, заради тоа што сите и со песни и со мода се у зона на комфорт и у нешто дека они се денек скромни, они денек се минимал, они денек не сакаат да водат очи. А тоа е намерно и тоа е само заради тоа што ќе каже мајка ми, што ќе каже комшивката, а знаеш шта, што ќе каже глупости. Дали може секој да си дозволи креација од Jay-Z Jay Zlatko? Да, нормално дека може. Моите цени се, ако на тоа алудираш на сумата, моите цени се направени за да го покријат и за да бидат окей за македонскиот пазар. Јас сум свесен кај живим и сум свесен за кого творам и кај творам. И сметам дека јас сум среќен кога една девојка носи жена машогот, моја креација, мој фустан, и сметам дека затоа се по-нормални цените, за да може повише поголема група на луѓе, поголема таргет група да го офатим и да купат мој фустан, моја креација. Постои ли зависи дали си налетал на сопки во кариерата? Постои завис многу, посебно на почеток на кариера, кога ја дека почнав многу млад, тоа е, он е млад, он не разбира, он лета со паметот или не знам што. Имав уште еден постар дизајнер дојде и ми рече: «Джабе се трудиш, ова е Македонија». Ако он не успел у неговото, у неговиот на младоста, ако он не успел во неговото зацртано и решил да биде професор на некоја школа, некаква досадна работа, ја не се сложувам со тоа, ја ќе успеам. Има многу луѓе кои што без разлика од кај се успеале многу, ја ќе сум еден од нив, ја ќе успеам. Јас со тоа цело време се водев и мојот лав во хороскоп цело време работеше на тоа, на мојот памет дека ја ќе Златко ќе успее, Златко ќе успееш, и мислам дека успеав, и до прва имам уште многу успеси за покажување. Извини, што беше второто прашање? Дали си налетал на сопки во кариера? Да, сум налетал на сопки. Еднаш мојата ревија на овде во Скопје беше откажана, баш поради тие постари дизајнери, со образложение дека јас, како некој што е млад, не може да има колекција на иста писта кај што има некој постар дизајнер. Глупости, тоа нигде у модата не е така. За жал, ја бев одбиен. Ама сега е чест и задоволство да видам ја на овој фешоник. Дали ќе видим или не, останува да видиме. Колку е важно за твојата работа да бидеш обкружен со јавни личности? Обкружен за работата со јавни личности треба, заради тоа што сметам дека јавните личности се појавуваат во светот, може да направиш скандал, може да направиш стори, може да направиш некаква интересна работа кој што ќе ја занима публиката и слично, ама дека е потребно да имаш другари од јавниот свет, не мора да значи. Ти се случило ли некогаш некој да бара гага креација, а да добиеш ти за возврат реклама? Да ти рече, дај ми гага креација, ќе ти изрекламирам? Да, многу пати, многу пати. И јас сметам дека тоа не е никаков проблем. Мислам, и Ким Кардашијан добива гратис фустани од некој XY дизајнер или, например, од Долче Габана. Значи, тоа не е никаков проблем. Него тоа е супер, доколку си сакаш да учествуеш у тој фидбек и у таја соработка, и ја. А не може само ти да сакаш или само ја да сакам. Мора и двајцата да се најдемо. И кога тоа ќе се случи, кога мене ми бараат реклама, извини, креација гратис за реклама, ја сакам конкретно да знам што ја ќе добија. Например, ја после креациите што сум ги поклонил, може би, или во Србија, или на Ава Макс, јас сум имал уште многу фоловери, јас сум имал уште многу нарочки од Лос Анджелес или од Америка. Значи, тоа се луѓе кои што ги пратат многу, и тоа се луѓе кои што влијаат, имаат некаков инфлуенс, и има публика кој што тоа го слуша, и тоа, значи, и тоа го гледа, тоа го им верува дека ја, може би, и они ќе добијат убава креација како што добила таа позната личност. А ја, ако не добијам ништо, ја стварно немам никаков фидбек од тоа, мене не ми треба таква соработка. Дали може би се кажеш што си го одбрал овој пат?
Не, ја не се кајам. Воопшто и само ќе порачам дека не без разлика од кај сте, без разлика со што планирате да се занимавате, бидете свој и без разлика од со колку буџет почнувате, битно е да верувате во себе дека еден ден ќе се поклопат некако коцките за да успеете. Само е нормално, битно е прво да верувате у себе, а друго е да работите напорно. Зошто вие може да работите напорно, ако не верувате е џабе. Дали си влюбен? У огледалото. И за крај да кажеш дали си резервираш место за настапот на Карлеуш? Ја можна е баш тој тие денови да сум на пат, а ако не сум на пат, не мора да резервирам место, ќе дзвоним на Карлеуш и сум у парфрет. Идеме са една рубрика или-или. Ајде. Треба да одбереш. Гламур или кежуал? Гламур. Ја секогаш се водим по мотото less is more, ама but more is more. Слава или пари? Многу е тешко тоа, ама ајде нека биде слава. Изглед или харизма? Изглед. Значи, друго е ти човек кој ќе се појави тоа да си биде изглед од вау. Харизма имаат многу па ништо. Црнки или плави? Девојки. Плави. Плавушите боли? Па да. Работа или задоволство? Задоволство. Да, работав заради работа, до сеќе бев милионер, зашто работам од задоволство, затоа се чудим дали ќе купим млеко од 35 денари или од 55 денари. Љубов или секс? Секс. Љубовта е нешто што сигурно ќе изгледа, а сексот е нешто што моментално може да ти донесе многу чакри да ти се отворат и да си расположен за многу нови дешавки и работи. И за крај што ги им порачаш на твоите, што те следва? И за крај, гледате Жешко Столче и секогаш изгледате гламурозно, вау, без разлика што другите мислат и верувајте во себе, бидејќи само така ќе станат вашите сонови реалност.